Господине Деспотовски. Колеги, ве молам да се слушаме, ве молам, бидете коректни. Господине Деспотовски, се согласувам со вас дека математиката е најбитна, да. И затоа во неколку наврати спомнав работи кои што вие не ги одговарате. Јас ја гледам намерата, мислам уште пред комисијата јасно ми беше дека секој говор ќе биде од прилика читање на проекти направени и ненаправени и со камен темелник фрлено, како направено прикажување и ако се примиле 100 вие кажувате бројката таму 1500 по 3 години што ќе биде. Се ми е јасно, мислам, доволно години се бавам со политика за да можам да направам и да имам перцепција за како вие ќе настапувате. Меѓутоа честно е кога се кажува, да кажете барем, кога опозицијата вели 600.000 евра проекто на Груевски. Чија идеја беше, на кој граѓанин беше? Еве со идеи, сакате со граѓаните блиски се кажуваат. Чија идеја и на кој граѓанин беше да укаже во ВМРО-ДПМНЕ дека Груевски треба со 600.000 евра Мерцедес да се вози? Пошто велите и функционираме на идеи. Еве сега. Еве нова глупава идеја, вие сте електроинженер, треба да ми објасните. Јас сум правник, не го знам ова. Вака вели распишан тендер, еве го пошто го најави во претходната реплика. Се однесува за лет екрани. Ова е од владата сега, комерцијална банка бивша. Ова ќе почне од јануари месец да се прави. Лет екран. 615.000 евра. Лет екран. Знам дека не знаете, ама треба да гласате сега за буџетот. Во тие пари ќе се прави ова. Еве го, Министерство за финансии, Биро за јавни набавки. Објавено, сето честно, поштено, нема лема лага, нема превара, можете да проверите. Ова го има на сајтот. 615.000 евра за лет екран. И са на кој сиромашен граѓанин ние треба ова да му го сообщиме? Дека некој, дека и луѓе со фрустрации ова го прават, дека овие нема леп да јадат, ние велиме сега леп. И то до Бароков ќе биде на Добрзан, на кај комерцијална банка, знаете, бившото седиште кај. Како да го оправдаме сега? И се ќе ми чита, да вие патишта овде, не знам, мостови овде, 11-та година на власт, легувате. Е, ви објаснете, електричен, јас стварно, не е ова иронија, не е ова да имам добро мислење за вас, така да, да ми го објасните, која е здрава логика? На кој човек, на кој граѓанин ова? Верувате дека до ВМРО, до ПМНЕ е стасало идеја да се лет екран да стои на зградата на бивша комерцијална банка, сегашен владин објект, 21 милион евра купен? Тоа сето стои. А ако мислите дека така треба да дискутираме, нема проблем. И ние на секој ќе укажуваме исто ово, и Мерцедесо на Груевски, не одговарате за него, не за ова, спомениците не, ова не. Јас, кога зборуваме за буџет, мислам на управување со јавни финанси. Зборувам за приоритети. Дали приоритет бил некој споменик без везе, за кој што кажав, сега предавници ги водат по документарците на Канал 5, или болницата во Кичево е. Еве не во Прилеп, во Кичево, вашава болница. Дека треба тие милиони да ги земе. 120 со сетето во заедно. Или Прилепската болница 75 милиони денари. Ако мислите дека лет екран е побитно од болницата во Прилеп, јас не мислам така, од опозицијата не мисли така, ви благодарам.